Добар ден, ученици! Продолжуваме стоено на часовите во нашата е ученица. Веќе се знаеме, јас сум наставникот Горан Цветковски по предметот физички и здравствено образование. Денес за седмо одделение имаме нов час. Запознавање со двојкарската игра со основните правила и димензии на терен. Вивиан де Морган, роден 1870 година, починат 1942 година, роден во државата Нью-Йорк. Останал запишен во историјата како создавач на одбојката. Одбојката е колективен спорт кој се игра на таков начин што две екипи од по 6 играчи одвојани со висока мрежа ја препробуваат топката преку мрежата до противничката екипа. По сервирањето од страна на едната екипа играчите од другата екипа имаат право до 3 пати да ја удрат топката пред да ја препробуваат топката преку мрежата. Поен се добива кога топката ќе падне во полето на противничката екипа. Ако противничката екипа не успее правилно да ја препали топката назад во полето на нивниот противник, или ако противничката екипа работи фаул, се игра до добиени 3 сета, при што во секој сет треба да се освојат 25 поени, освен во евентуалниот 5 сет, кога се игра до добиени 15 поени. При тоа победничката екипа мора да има 2 поени разлика во однос на противничката екипа. При освојувањето на потребниот број поени за победа во тој сет, во спротивен случај, сетот продолжува се додека некој од екипите не направи разлика од 2 поени. Правила и прописи. Полето за игра е правоаголно, со димензии 18 на 9 метри, окружен со слободна зона, која од сите страни е широк, најмалку 3 метри. Слободниот простор за игра е просторот на терен за игра, кој е слободен без никакви пречки. Слободниот простор за игра мора да биде висок најмалку 7 метри, мерено од прошета на теренот. Тука е на сликата прикажана. Димензиите на теренот, широчина 9 метри, должина 2 пати по 9, 18, како што бъде на половината, 3 метри слободен простор. Одбојката е спорт кој се игра помеѓу две екипи на терен, поделен со мрежа. Постојат различни верзии, кои што се нуди разновидност на играта. Целта на играта е топката да се препали преку мрежа и да падне во противничкото поле, а воедно да се спречи таква акција од страна на противничката екипа. Екипата има право на 3 контакти со граѓање топка, со испучок на блок. Топката се управа во играта со сервис преку мрежа по противничкото поле, од страна на обслужувач. Надигрувањето продолжува додека топката не падне во полето за замен, оди во аут, или ако екипата не успее да ја врати на правилен начин. Во одбојката екипата победува во надигрувањето со освојувањето на поен. Ако екипата не е на прием, на трешот победи во надигрувањето, таа добива поен и да сервира, а играчите од таа екипа се поместува за едно место во правец на движење на целите на часовник. Тук имате слики, одбојка, како се игра. Лекцијата ви е на стана 35 во учебникот. Задолжение, изработете проект активност на тема одбојка, направете истражување на интернет или во некои учебници и испратете ги во групата за седмо одделение или на мојот мејл. Останете дома, следете на веб-страната на Јужницата, на Клинон, да ви добавам.